Здраво. Здраво. Добър ден. Добър ден. Повелете. Како е да се биде самохран родител? Со какви предизвици се соочувате секојдневно, особено во услови на пандемија? Самохран родител е многу тешко, зборам за мене, пошто сум од друга општина, дојдена тука во поголем град за борба за екзистенција под кирија. Условите се многу тешки, многу напорни и многу бурно. Од каде ја црпите силата која што ве прави поотпорна на животните неправди? Тука малку да, тешко е, но ја пак сепак не се предавам, сепак 38 години сум. Викам, животот е пред мене, млада сум, пак ќе се снајдам за да преживеам барем некако. На што прво размислувате кога ќе се разбудите наутро? Дали денот ќе биде добар, дали ќе биде, дали некој ќе ме побара за да почнам да тргнам некаде со работа. Секое утро, значи, со помислата работно место. Кога ви е најтешко и која мисла ве подигнува повторно на нозе? Мислата ме подигнува, викам, сепак имам дете кое што треба да се борам за него, значи за него и целата работа е. Силата доста тука ја добиваме, барем зборам за самохраните родители и општо, конкретно и другите родители, секој родител нели си го сака детено, дали едно или две, кај мене е едно. Сепак, викам, животот е тој што морам да го прифатам и да ја прифатам таа реалност што во моментот се снаоѓаме. Кога ти е најтешко, со кој зборови се мотивираш себе си? Знам дека ќе успеам, знам дека може. Веруваш во себе? Да. За крај, што би им порачал на другите деца кои што ја делат истата приказна со тебе? Да бидат силни и да веруваат во себе. Бидејќи во животот ништо не се знае. Може би еден ден ќе се направи преокрет. Да дојдат и подобри денови. Веруваш дека ќе дојдат подобри денови? Да. Каква порака би испратиле на другите родители кои што ја делат истата судбина со вас? Да не губат надеж, надежта што викаме последна умира. Надеж има, ќе има. Треба да бидат упорни. Секој ден е значаен ден. Носи нови надежи, нова љубов, нова хармонија за, значи, за работа во тој дел на работата. Ви благодарам. Ви благодарам и вас.